присуствуваме на еден форум кој што ќе промовира една нова алатка за зголемување на конкурентноста на македонските компании, и то посебно што ме радува за зголемување на конкурентноста надвор на македонските компании, а тоа е да ставиме крај на папирите во секојдневната употреба меѓу компаниите, меѓу институциите и да промовираме еден систем на електронска размена на информација во секој дел, значи и во тековното работење, и во промоцијата на македонските производи преку изработка на каталози, преку комуникација електронска со цел свет, бидејќи овој систем кој што денес се промовира го користат веќе 120.000 компании во светот. Тука треба да кажеме дека голема заслуга за сето тоа во Македонија имаат Инфобиро, Пантеон групата и GS1 Македонија, а дека пилот проектот се спроведе во 3 наши реномирани компании кои што представуваат предвесници на една значајна новина. Тоа се Тинекс, тоа е ПКБеско и Виталија, кои што се Ионака, 3 наши многу успешни компании кои што предничат во воведување на нови технологии, на успесите кои ги постигнуваат и така натаму. Така да друштвото со нив заедно со представниците на владата на Република Македонија кои го поддржуваат тоа, за мене представува денеска изуzetна чест и ми е драго што присуствувам на ваква презентација. Овој проект е точно на линија на заложбите на владата на подигнување на нивото на примена на информатичко-комуникацијски технологии во рамките на бизнис заедницата. Овој проект заедно со сите останати проекти кои што Министерството за информатичко општество и администрација и владата на Република Македонија во последните години интензивно работат, а тоа се практично либерализацијата на пазарот на интернет услуги, проектите од типот на електронска влада, електронски услуги, високото ниво на пенетрација на бродбанд и на интернет сообраќајот. Сите заедно ќе помогнат за подигнување на нивото на продуктивноста, конкурентноста, иновативноста на крајот на фирмите, заради тоа што тоа е еден од особена важност за развојот и на македонската економија генерално. Инаку самиот проект, за току што потоцна ќе слушнете на оваа презентација, го покажува пилот проектот меѓу 3 фирми кои што разменуваат документи по електронски пат. Значи нарачки разменуваат по електронски пат, во иднина ќе има можност каталозите на производи за да можат понатаму да, значи големите ланци практично набавуваат по електронски пат од другите фирми кои што се во мрежата која што е поставена од GS1 со примена на нивниот софтвер за електронска размена на информации. Во иднина и електронската фактура која што ќе биде вклучена во овој систем, за кој што пак владата од друга страна овозможува законска рамка со преку измена на законот за данок на додадена вредност кој што е во некоја драфт верзија и кој што во иднина ќе биде донесен, значи да се заокружи целокупниот процес на електронско работење, на електронска размена на податоци и да се намали практично употребата на хартија во работењето и комуникацијата меѓу фирмите.